Сада сама и Зоран Заев како незин председател се директни виновници за кризата во која што се наоѓа Република Македонија. Зоран Заев и неговата политичка партија сносат и лична и политичка одговорност за продлабочувањето на тензиите во државата и за зголемениот ризик од нестабилност. Зоран Заев со саботажата на средбата во Виена покажа дека не му е важен само личниот интерес, а не му е важен интересот на државата и на граѓаните кои што сакаат крај на оваа долга политичка криза. Заради тоа што Зоран Заев ја саботираше средбата во Виена, пропуштена е една шанса да се дојде до договор за спроведување на она што веќе е подпишано, а тоа е одржување на изборите на 5 јуни, со новата Државна изборна комисија, со владата која што има мандат да ги спроведува изборите и со граѓаните кои што сакаат на избори да може да одлучат на кого ќе ја дадат својата доверба.